ВМРО-ДПМНЕ е повторно на терен. Повторно сме со граѓаните, денес имаме одлична можност тука во Бутел да поразговараме со граѓаните, да ги слушнеме нивните мислења и секако да видиме она што е најважно за нив и секако не сите политички теми што се актуелни. Секако референдумот е главна тема овој период и за неколку дена веќе завршува овој изборен, односно референдумски период, каде што гледаме само еднострани пораки. Од една страна слушаме владини претставници велат дека независно колку граѓани ќе излезат, они сепак повторно ќе продолжат во собрание. Прашањето е дали они ги сметаат граѓаните само за статистика. Од друга страна, доколку не е важно за нив, зашто сите овие пари што се фрлени, односно се употребени за кампања, зашто со тие пари не се изградеа градинки? Зашто со тие пари не се изградеа болници? Зашто навистина не беа за граѓаните? Ако не ги интересира мислењето на граѓаните, зашто толку кампања и толку многу средства се потрошија само за да граѓаните изиграваат статистика? Се надевам дека оваа влада ќе почне да работи. Оваа влада поставена само за едно прашање, да распродаде се она што државата го има, она што е вековно и што е национално. Поставена само за лоши работи. Конечно некој да почне да работи. Денеска можеме да видиме дека капиталните инвестиции ги нема. Дека има пад во економијата како никогаш досега. Ништо не се работи и се се кочи, а слушаме изборни ветувања. Слушаме повторно како ќе качувале пензии, слушаме како повторно се нешто подобро ќе направеле, забораваа дека се они влада. Забораваа дека ветиле пред година и пол многу работи, но ништо од тоа. Нема 500 евра плата, нема 500 километри автопати и така натака и така натака. Затоа ќе им порачаме: доста го лажете македонскиот народ и фатете се за работа. А од друга страна, Македонија ќе биде вечна и граѓаните бараат подобар живот на навистина оној што и следува, а не со лаги и манипулации.